Штипскиот лекар Владко Миташев е спречен да им подари парцела на Сдруженијето Сплотени срца. Со парцелата им го нуди елаборатот како и комплетниот проект. Земиштето доктор Миташев го купил да гради дом за стари лица, но од објективни причини со градба не започнал, па затоа решил да го даде на Сдруженијето. Ке ми се одземе мене земиштето, ке ми врнат дури 4000 денари за него, од цената што го имам купено, и ќе треба да им се даде на тие луѓе некако. И сега ќе им го продаваме на нив земиштето? Или ќе им ги поклонуваме? Биле луѓето на разговор и им рекле дека треба да конкурираат и да лицитираат за тоа земиште. Сега два пати ќе го плакиме тоа земиште. Од Обштина Штип се децидни. Поради клаузула во купопродажниот договор, парцелата не може да се подарува. Единствена опција е да биде вратена на Обштината. Не постои законска форма за подарување земиште. Парцелата која што доктор Миташев сака да ја подари, според законските одредби од Законот за градежно земиште, може единствено да биде спогодбено вратена во собственост на Обштина Штип, а потоа Обштина Штип преку јавно наддавање може да ја продаде на најповолниот понудувач по пат на електронска аукција. Доктор Миташев, кој поранешен преседател на Советот на Обштина Штип, смета дека постои решение, само треба добра волја од локалната власт. Договорот според него може да го измени Советот, но за да не представува пречка за реализација на проектот, тој и пред истекот на рокот побарал да ја врати парцелата. Јас имам објективни причини зашто не сум ставил темели. Ме одбија ради недостаток на пропусти во дупот. Не од мене не се недостатоците во дупот. Значи, што сум ја крив што не сум ставил темели? Од Сдруженијето Сплотени срца се разочарани, затоа што нема да ја добијат парцелата, но не се откажуваат од идејата да се изгради рехабилитациски центар. Ако не најдат соодветно земиште во Штип, Сдруженијето ќе го прифати предлогот на Обштина Карбинци, од каде се подготвени да им го отстапат земиштето и дел од старата училишна зграда во селото Балван, што сега не е во функција.